Сега е повторно време за гости и тоа кај нас на гости ни дојде ова утро Станче Глишиќ и ќе ни каже многу повеќе за обуките, за козметика за млади во социјален ризик. Одлична тема и многу интересна, да, на вистина. Како и за поздрав, за голем поздрав. За поздрав, секоја чест, браво. Да. Ти благодарам за најавата и да, Станче Еве ни е тука во студиото, која што, знаеш како јас велам, кога имаш козметички салон и кога вака убаво изгледаш и кога лицето ти сјае, ти влева доверба дека треба да одиме кај неа. За нега на лицето и за било што. Одличен подсетник е така. Така. Станче, од кога... Добро утро и добре ни дојде. Добро утро, на сите гледате. Од кога сме во козметиката, да кажам, и негата и убавината на жената? Од каде желбата за токму таква работа во твојот живот? Вака... Јас сум козметичар, техничар веќе 15 години. Долги. Долги години. Успехот на вистина не беше баш така лесен за да се постигне ова ниво, нели, кое што сум сега. Со текот на работата на вистина сватив дека успехот има и позитивни и негативни страни. Додека дојдеме до него, да препреки. Но пред се работата, еве можам да кажам за мене, за сите мои драги клиенти кои што ме познаваат веќе долго време, работата ми е љубов и ме исполнува премногу. Затоа имаме и добри резултати. И затоа и успехот е неизбежен. Кога имаме љубов кон работата и кон она што го сакаме да го работиме, јас секогаш тоа го велам и е така, резултатот е неизбежен без разлика на какви препреки можеме секогаш во животот да наидеме. Меѓутоа, така, како што кажав, кај тебе се забележува да она убавина на твоето лице кое сјае на вистина, нега на лице, сепак. Да, сепак кога држиме салон, убаво е да погледнеме некој собственикот пред се, ни влева доверба за да дојдеме кај вас и да си го негуваме нашето лице, што тоа ќе го стора многу брзо, верувај. Каде се наоѓа твојот салон, да кажеме? Вака, најчешто студио се наоѓа во Дура Флет Айрон, кисела вода. Значи, во самата зграда, притечна е позната како Пигла. Тука се наоѓаме, имаме пријатно студио кое што навистина има преубава енергија, знаат сите наши драги клиенти кои што доаѓаат веќе долго време. Тоа се чувствува и по твојата енергија, морам да кажам, веднаш ова утро. Благодарам, да. Кога зборуваме и за таа убава и позитивна енергија и за онаа љубов која што се ја носиме кон работата, кога ја сакаме работата, мора да ги сакаме и луѓето. Затоа што сите оние кои што доаѓаат во вашиот салон, да кажам, треба да им се пружи нега, пред се, но и убава една позитивна енергија. Но најубавото е за ова што сме ова утро тука. Да. Понеделнички ќе најавиме нешто, е тоа е една голема љубов, така, и да подадеме рака на оние кои што можеме да им помогнеме со оглед на тоа дека на вистина би кажала дека сега во ексе козметичките салони и така натаму, меѓутоа мора да внимаваме и каде одиме и на кому го предаваме нашето лице. Не е така едноставно, ќе зборуваме и за тоа, меѓутоа ајде да појасниме за социјално загрозените лица кои што можеме да ги да ги извадиме од она, да кажам, во моментот може би сите негативности кои што ги чувствуваат или кои што животот им ги носи, сите девојки кои се во социјален ризик сакаат да направат нешто во својот живот, да сторат, може да станат и козметичарки, така? Така си. Ајде да појасниме токму за ова и од каде ти дојде идејата за вакво нешто. Вака, значи, јас напоменав дека сепак долго време веќе сум во екот на козметиката и навистина беше мако трпен патот да стигнам до ова каде што сум денеска. Работев во многу салони предходно, пракса, значи, не е само нели како курс еден да се заврши за да се стане добар козметичар, веќе искуството си го направи своето со текот на времето. Сама се борев апсолутно, значи, завршив козметичар, техничар. Иако кога спомнав на мојот татко кога завршив основно дека ќе учам козметичар, беше малку луд за тоа што мислеше дека ќе се одлучам за медицина, за нешто друго, иако козметиката е поврзана нели со медицината, да, верувам. И не веруваш искрено, јас да го поздравам дека толку многу денеска ќе успеам. Бев многу упорна и сватив дека навистина човек треба да си го учи нели тоа што навистина му е желба и што му е драго да си го оствари секој сон. И затоа баш сакам младите да ги охрабрам. Значи, сите кои што се заинтересирани да остварат нели со текот на времето и свој бизнес, свој занает, да научат навистина од некој кој што е
добар козметичар. Да, еве и... во моментов можеме да погледнеме да, како ги да. Како тече обуката нели за оние девојчиња да. Кои дали ова се девојчиња кои што сакаат да бидат идни козметичарки или пак зборуваме токму за оние кои што се од социјален ризик да им помогнеме. Ова се девојки кои што се пријавени, значи може сите кои што сакаат навистина да научат да станат добри козметичари, може да се пријават. Меѓутоа, воедно сакаме нели да помогнеме, имаме веќе некој склучен проект кој што го работиме. Сите оние кои што навистина не можат да си овозможат, можат слободно да се обратат во нашето студио, во нашиот салон и да пројават само желба, нешто друго така, и како што, тука сме да помогнеме како за сите. Како што кажа дека и самата ти ја имаш пројавена она желба за еве денес го работиме токму ова. Многу е важно, ова кога го гледаме, можеме да се вратиме не знам колку години наназад затоа што козметиката или пак негата на лице се практикувала во минатите векови да кажам. Меѓутоа секое време се носи нешто на свое и секогаш имаме сигурно дека и нови ниво во козметиката кои што треба да ги практикуваме и учењето никогаш како велиме во животот нема крај, па така и во вашата професија. Што е она што еве во последно време го нуди козметиката и што е најдобро за сите оние еве после плюс да кажеме 30-тата, 40-тата со оглед на тоа дека веќе ги забележуваме оние промени на нашето лице. Апсолутно, значи кога станува збор за третманите за лицеве, можам да кажам, веќе од 25-та година почнува колагенот да се намалува на кожата и негата веќе, мислам, самата кожа кажува дека навистина има потреба од нега. Така да колку побрзо и пружиме внимание на кожата и направиме редовни добри третмани, користиме исто многу е битно и домашната нега која што ја користиме. Има голем бенефит. Не е тоа нешто магично кое што ќе не подмлади во истиот момент, меѓутоа со тек на годините, ако се одржува квалитетно лицето, навистина знае да врати многу добри квалитети. Еј, да можеше некој Сузе на 25 години да ни каже дека од тогаш треба да внимаваме и да го негуваме лицето, но ние кој знае на што сме мислеле тогаш. Но на се само на лицето и на кожата. Само на лицето и на кожата не. Но никогаш не е доцна, да, тоа значи, сакам да никогаш прашам. Не е доцна, има случаи каде што кај нас во студио ќе дојдат клиентки кои што имаат нели и 50 години и позрели години. Кожата секогаш бара освежување, значи доволно еден пилинг, една масажа да се направи, самата циркулација, значи го менува типот на кожата, она сивило кое што нели секојдневието ние се знае, живееме. Загадениот воздух во кој што сме во секојдневието, стресот го прави своето сигурно на кожата, сите оние, да кажам, во текот на денот се што доживуваме се одразува на нашиот лик, на нашето лице. Ке зборуваме за тоа, меѓутоа, ајде да ги искористиме овие минути сега што ни преостануваат, да појасниме точно за оние, за уште еднаш ќе кажам, навистина треба да си толку емотивен, да кажам, и со полно љубов, со љубов во себе, за да помогнеме на оние социјалниот ризик. На каков начин? Што тие може да сторат со оваа обука? Каде потоа и како може ете да се пронајдат во токму оваа сфера од животот? Морам да напоменам, со текот на годините, моите почетоци, кога почнував, јас пред се работев првично, одев и по дома, значи се вложував максимално, давав се од себе. Работев во ИСОЕС детско село и таму имав случаеви каде што навистина можев да видам нели деца кои што се поранливи категории. И тој период ми беше така навистина значаен и ден денеска, нели, кога ќе се сетам како поминував низ тие води. И затоа ми, од таму ми потекнува желбата, каде што навистина сакам да помогнам на некој девојки, нели. Има многу кои што имаат желба, не знаат како. Ништо не треба само да се обратат и ќе завршиме се што треба да станат, нели, своји, да се обезбедат добра работа. Значи, со тек на време ќе се отворат и добри места, се бараат доста козметичари. Да. Меѓутоа тоа да бидат навистина професионални. Но да ги задржиме козметичарите, професионалните и овде со оглед на тоа дека заминуваат и козметичарите исто така надвор. Во од границите знаеме поради што. Меѓутоа ние сега зборуваме за нешто за што навистина можеме да помогнеме. Тие обуки колку време траат, да кажеме отприлика еве вака за козметичар. Значи обуките за козметичар не траат ден или два, тоа морам да го напоменам. Сепак има процес. Да, имаме за лице, процес, за кожа. Сертифицирани сме преку Министерство за образование, значи добиваат државен сертификат, кој што е признаен било каде, значи дури надвор од Македонија да отидат, може да работат со самиот сертификат.
Самата пракса значи траја 60 часа, имаме и доктор, може да се види во видеото, значи кој што предава пред се прво дерматолог, значи типот на кожата да го распределат болести. Значи сме поврзани сепак со здравствено лице, поточно дерматолог. Дерматолог Ребика, можам да ја поздравам, навистина се вложува убаво да им објасни на девојките. Значи не е тоа некој убрзан курс кој што ќе се заврши за ден-два, или никој не може да стане козметичар. Меѓутоа, имаме отворени места, дури и ако имаат желба, можат да останат и два месеци да учат, буквално да се посветат квалитетно и да го научат занаетот на вистина како што треба. Затоа што не е доволно занаетот да се заврши или само со ден или два, за да стекнат некоја знаење. Верувам. Пред се со државниот сертификат, значи може да бидат квалификувани малку поинаку. Е, сега, сите заинтересирани како да ве исконтактираат и што треба да сторат? Значи, и не поготово нели зборуваме за оние кои што се во социјален ризик. А за жал ги имаме. Ги имаме, многу точно. Значи, beautysalonnes@maimonchaihu.com може да се пријават или на 071-261-412. Сите кои што навистина имаат желба да научат педикир, маникир, значи имаме верицифирани програми за тело, за лице, може да се обратат и да се пријават. Ева, да, еве, храбри на сите девојки. Повторно како се на обуката, ова е за... Ете, рацете негувани за жена, што е многу, нели? Кога зборуваме за жената, лицето и рацете се она прво што треба да се забележи дали е негувано. Затоа постоите вие како козметички салони, меѓутоа јас кажав и на самиот почеток и повторно би сакала тоа да го истакнам. Кога ние гледаме еден козметичар пред нас, а лицето кажува се ваше, тоа навистина влива една голема доверба дека можеме и нашето лице да ви го довериме вас. Е, сега зборуваме, ајде ке опфатиме со оглед на тоа дека ова утро да не следат малку повозрасните. Еве за нас плюс 40, плюс 50 како и да е. Како треба ние да го негуваме и да се грижиме за нашето лице, затоа што навистина постојат многу фактори кои што допринесуваат за тоа. Ако се погледнеме во огледало, да не сме задоволни. Како да направиме да сме задоволни? Што да сториме? Нели, кога ќе станеме наутро, кога ќе се погледнеме во огледало... Што е многу важно, да. Треба да имаме љубов кон нас, кон значи, за се има решенија. Треба, нели, пред се кажав, добра нега, квалитетна крема да се нанесе, серум. Таа рутина секојдневна треба навистина да се прави. И пак ќе напоменам третманите и така како се битни, значи масажата е благодат за лице. Може буквално да се прават еднаш месечно третмани, ние работиме со два добри бренда кои што се германски, со Бабор и со Јансен. Така да секој кој што сака да се одвои навистина малку време за себе, да се тргне малку од секоја секојдневие. Тоа е едно опуштање, тоа е една убава хармонија. Апсолутно, имаме навистина преубава енергија во нашето студио вака и да се препуштиш на сите, вака нежни раце да уживаш во моментите и да знаеш дека тоа ќе има ефект, навистина е убаво. Меѓутоа, јас сакам да прашам тука, еве, знам дека ние сме си такви по менталитет, па ќе ги ставам тука, еве, и жените, затоа што мислам дека преку ноќ може да се реши се. Меѓутоа, тоа не е така. Од еден третман може би очекуваат некакви резултати или од два-три третмани, кога зборуваме за кожа на која што е потребно повеќе нега. За оние кои што гледаме дека е потребна нега, колку, еве, најмногу третмани би било потребно за да се дојде до оној посакуван резултат? Предлагам секогаш барем 5 до 10 серии да се направат за да нели со секој третман кожата има подобрување. Масажите се многу битни, пак ќе напоменам затоа што сепак мускулатурата на кожата се затега, значи циркулацијата се подобрува на кожата и така како се враќа сјајот, оне младишкиот слај, сјај на кожа што би кажала. Со масажите. Со самите масажи имаме навистина преубави третмани, хемиски пилинзи сега за овој период, кој што нели чистиме пигментации, се враќа сјајот на кожата. Има навистина девојки кои што се млади, кои што се млади кожи во пубертет, проблематични, не внимаваат многу на исхрана, па сето тоа се одразува на кожата. Имаме буквално за сите типови на кожа за сите, решенија. Тоа сакав да прашам, да, за секој тип на кожа не сме сите исти. Да. И сите имаме различен тип на кожа. Вие знаете веднаш за каков тип на кожа станува збор и каква нега ќе биде потребна на истата. Предпоставувам и верувам во тоа и на таков начин ги обучувате и сите оние кои што доаѓаат на пракса, да кажам. Така кај вас, но еве ќе искористам уште колку минути имаме, Суза, да ги искористам.
Козметиката, да, финалето. Колку брзо ми помина за козметика кога правиме муабети за нига на лице, разговараме времето. Но добро, како и да е, еве уште еднаш ги повикуваме. Сите оние кои што се во социјален ризик, сите оние кои можеби си мислат за себе дека не имаат некаква иднина тука, а имаат желба и секогаш сакале ние како девојчиња што сме сакале да видиме, секогаш сме имале фризерки да се негуваме и да се шминкаме. Секое девојче од мали нозе го покажува, ги покажува тие знаци. Ке ги повикаме уште еднаш да се обратат кај вас, затоа што навистина ете може да допринесат за себе, за да станат ете професионални козметичари и со самото тоа и со дипломата да се продолжат понатаму и да се имаат своја професија. Така си. Да. Многу благодарам и ке се видиме во вашиот Драго салон. Драго ми беше, секако ве очекувам. Со нетрпение и со јас ке го очекам денот, со оглед на тоа. Јас додека да ја добиеме нашата Ивана на линк, бидејќи ја очекуваме нешто повеќе да не информира. Да, еве имаме. Тука само кратко би кажала, дали пролетта може би е вистинско време да направиме еден тотално будење и на кожата? Дефинитивно будење, затоа што зимата, нели, затворени сме, пригушани со загаден воздух и така како и треба освежување на кожата. Добро е сите кои што се заинтересирани да не посетат. Во право време вашето гостување. Благодарам. Благодарам.